Центарот за културно наследство подготвува една иницијатива до собранието, па во контекст на овие најнови случувања со градскиот трговски центар што треба да се претвора во барокна зграда, на што се темели вашата иницијатива? Знаете, кога се носеше законот, последниот закон за заштита на културно наследство во 2004 година, не можеме ни да предпоставиме, значи сите ние вработени професионалци во заштитата, дека одредени, не одредби, туку целиот закон во одреден период, во последните неколку години, ќе биде целосно суспендиран. Тоа го потврдува праксата кога станува збор за заштитата на културното наследство, затоа што се прекршува целосно законот, се работи спротивно на законските одредби или тие се само формално се запазува процедурата за да може да се преземат одредени действија кои што се спротивни на законот. И кога се наоѓаме во ситуација да ние не можеме да ги заштитиме потврдените вредности, сега ни се случува уште нешто друго, посегање и поно што значи објекти за кои основано може да се предпостави дека поседуваат поменечки својства или вредности како културно наследство. Тоа се објектите од современата архитектура и делата од современата уметност, затоа што иако досе, барем до сега, не посегнале по некоја реинтерпретација на поединечните дела, значи станува збор за движното културно наследство, меѓутоа во недвижното се случуваат навистина страшни проблеми. Иницијативата која што планира Центарот за културно наследство да ја покрене се однесува на поднесување на одредени амандмани, значи за амандманска измена на одредени членови во законот и внесување на нови, особено во делот на оној кој што би бил поврзан со новите објекти, со делата од современата уметност. Значи, оно што сега актуелно се гради или било изградено во изминатите 50 на 40 години. Оваа иницијатива за амандманска измена на законот, односно за вметнување на нови одредби, се должи на последните случувања, поврзани со изработката на проект за нова фасада на владата, значи седиштето на владата на Република Македонија, проект за кој што авторот има добиено и награда и несомнено содржи вредности кои што компетентно може да се потврдат и да се посочат. И особено она што деновиве исто така најавено и промовиран проектот за нова фасада, односно целосно реинтерпретирање на објектот на градскиот трговски центар, чиј автор е Живко Поповски. Во случајов и не би говорила за заштита на авторските права, туку необходно е во стручната фела, во професионалната, во областта на она што значи ликовна критика или критика современа на воопшто уметничка критика, која што се однесува и на архитектонските објекти, малку повеќе ангажман на компетентните лица. Ние ќе се обидуваме тоа да го форсираме, меѓутоа постојат и невладини и владени институции чија должност е токму тоа, валоризација и критика ликовна со што би се посочиле вредностите. Оно што во минатото го имаше, а сега недостасува. Таа иницијатива која што Центарот ја планира да ја направи, размислуваме само за начинот како тоа да го презентираме, како да стигне до собрание. Значи, постојат две можности или со собирање на подписи, меѓутоа за тоа ќе ни треба 10.000 подписи од граѓани, или со работка со собранието директно, со пратеничките групи, значи би ги понудиле воопшто до сите, еве се, повеќе до опозицијата и до позицијата, до пратеничката група на ВМРО-ТПМН и на СДСМ за подршка на измените на законот. Затоа што знаете, оно што сега се случува, кога ќе се последне еднаш поменување на нешто што е авторска дело и што поседува вредност, кога ќе се смени власта, кога и да, значи апсолутно не е битно кога тоа ќе се случи, може истото да се направи и со новите објекти кои што сега оваа влада ги гради во рамките на проектот Скопје 2014.